Ja Stefan Grof Malera, 19 sat, imam спирно 3 сати, цела ноќ се утепа по враќање, тоа што мислев дека имам стомачен вирус, и рачунете, јас завчера што обстимав тоа со 5000 калории, ја и пред да почнам да обстимам, осеќав дека нешто не ми се јаде, нема апетит, ама, викам, ја бигаше, треба се стима и да влогмас. И јана, тоа си го направив. Значи ова бушкружу стомаков, вчера бевме кај Ристе, гледавте, таму пивнав една мастика, а бе се историв човече. Е сега, тоа не значи дека влогмасот ке прекине и дека имам право да кажам да јас не снимам. Се дружиме во уште едно видео, реков овој месец живо да немам влогмасот, мора да се реализира. И така, денеска, што читате по насловот или тамнелот, поима немам ваѓа така ќе биде, правим новогодишна фотосесија, меѓутоа денеска се дружиме со Крсти Душица и цел дом име околу влогмас, баш ми е кејф, денеска ќе биде баш влогмас влог. А вие не заборавајте да ставите лайк и сабскрајб, не заборавајте дека наградната игра е во тек 500 евро, некој од вас има, коментирајте, сабскрајбнете се кај мене, кај Балкан Бенд и освоите 500 евро. Почнува денот. Леле, леле. Душица, кажи бе што е убаво тука бе, зашто се срамите бе? Види, се срами Душица. Ти се срамиш? Ти се срамиш? Не. И сега ја од све ова, ништо нема да смејам да јадам. Душица, браво, права домаќинка, си стварно многу. Што е тоа? Супа за мене. Видете ги овие. Ла, ла. Ништо вака само. Боже. Здраво, Крсте. Здраво. Како си? Супер. Много се кочиш пред камера. Еве за мене напче си спив и тоа е тоа. Ајде. Шепка, ќе те чуја. Тоа е болен дојчинки, але супа. Ја, супа, па не сум болна. Ти си болна, само што уште не знаеш. Се насмејат пазари. Добро е, до крај на влогот. Целта ми е да ги опуштам нив двајца. Ако успееме во тоа со Марта, може да се преселим у Струмица. Добра си вака? Да. Како е луката си? Браво бе, Крсте. Прав домакин си. Мојот доручек, ручек, не знам што е више. Толку. Стварно не се сеќам кој што треба, се истуширав, али морам нешто да кснам за да функционирам. Иначе, сакав нешто да ви кажам. Фала за поддршката. Многу ми е мило што коментирате, што сте вклучени во наградната игра. И на 29 декември на тој што ќе му ги дам 500 евра, се надам дека стварно ќе му требаат и дека му значат многу. И ќе си помине една убава нова година. И новогодишните празници ќе ги помине, нели, со поише пари, тоа е целта на се ова. Уште еднаш фала ви за поддршката, зашто стварно ми е, мислам, не ми е напорно, ново ми е, затоа што секој ден со камерава не сум навикнат, меѓутоа веќе си влагам у ритам и баш ми е кејф. Да се здрави и живи Крсте Душица, ме опраја од савајда. Вите шував поглед имаат на цел град. Ново ово место. Крсте Шепко. Пие, ја го очувам ме. Ке станеш. Ајде стани. Шо треба прави? Кај ќе идам? Кај сме? Кај сме? На Марс. Ајде. Се шо шо треба прави? Идеме негде. Каде? Едно нешто магично. Ке дознаеш која ќе станеш. Затоа иде стани. Стани. Здраво! Се заебав, шо ја земав за жена? Не, знаеш ли така звориш?
ти гледат очите криво? Ще станам само шамалте. Станав жив сум. Гледайте сега, що пропущам. Не можам да дам нищо. Не едно, не две, не три. Не са ни четири, пет! А за Стефан, ни едно. Фала много. Много съм срекен, що ме боли стомак. Що не смеям нищо да ядам. Здраво! Здраво! Дойде здраво, Ристо! Здраво! Ристо! Кажи, Кръста! Кажи, здраво, кажи! Айде си да по едно здраво! Не правам фотосесия, ако не кажа здраво камера. Кажа! Ай! Как се викаш? Кръста. Дойдеш от? Здраво, Ристо. Ева Милт. Позади се местат за фотосесия. Јас и Марта ќе се облечем во пижами. По-добар сум, не се секирайте, не се давам уште. Едве чекам да ги видиме сликите, чекам да бидат много яки. Дай ги имам пижамите. Трябва да покажеш, че сега ще снимам. А? Или покажи, нямам на душица. Здрава душица. Здрава, за мене нема. Защо нема за тебе? Нема, не съм си купил още. А ти си купи? Да. Ти ги имам покажеш мене? Не така. Како? Шо направи? Како го сурте? Здраво. Добри ли се? Супер. Јас и Марти имаме нов син. Здраво, сине. Чао, те видиме. Дойде. Видиш, сме бе заедно исти у пижами. Како се викаш? Мате. Види, син ми е, не знам како се вика. Добро фото си сега направим? Да. Ајде се разбиеме заедно. Хи-хи. Ајде. Вау. Не знам, Марти. Вау. Како не знам? Како за на Вокси? Вау! Незгодно ти е? Да. Вау! Ай слики. Пижама парти, ние сме во бекстейдж, пликата не чека, големиот аудиториум надвор. Него сме сладки. Шо ќе направим прво кога ќе си купиме, т.е. кога ќе го приеме станат? Ќе си спиеме по пижами. Ќе си купиме пижами. Шала на страна, значи не го правам за реклама, најискрено. Значи партали. Какви се мики. Да може вака да ги допрет. Сварно се много. Вака, кога ќе си имате дечко, или ако си имате, си купите вакви пижами, ќе съм гушка да бъде цяло. Плусо сам не са. Шопа за гушкане! Майка, имате ли некоја плачка? Браво, Кръста. Зашо аз кръши? Шо ти се деси? Кажи бе, ми падна. Я лупнав. Добре, уживай, дойдете го ще. Ай, добър си. Нищо страшно, ай. Ти си я платиш от плата и готово. Еви, профи сцена, драги гледачи. Гледайте, ето, този поклон, да видите какви слики ќе извадиме. Страшни. Добър поклон. Ми се свиѓа. Добър е. Што преш бе ти тука? Нищо живеам. Тука живееш? Да. Како бе тука живееш? Колку време живееш тука? Долго време? Да. Па, јас сакам да живеам со тебе тука. Ја и може. Може? Да. Фала, кажи Марта чао, ќе живееме заедно. Чао. Ај чао, влизнат. Ето. Ај се сликаме се. Марта! Кај си? Кидна. Дојди дете јаме Марта. Марта. Сине, заради тебе отиде мама. Тинко. Заради тебе мајка ни не остави. Еве се, дојди. Чао сине. Чао. Зашо не напушти вака? Сликав нешто. Па тука треба се сликаш. Море.
емисијата е завршена. Како се задоволна? Сега ќе земаме поклон. И време е во овој новогодишен влогмас да го подариме тој поклон. Меѓутоа тоа ќе го гледате во утрешното видео, ќе видите кај ќе одиме. А во денешниот влог да видиме уште што ни останува. Останете до крај. Се вративме конечно кучи. Бевме кај пријатели тука од Струмица. Не ќе да ви снимаме таму бидејќи што знам малце приватна атмосфера. Шо ми е Марта? Болен сум. Искрено ви кажам, ме иски на стомак. Не знам дали сум баксос или што сум, Марта. Малер. I'm your father. Ме фати стомачен вирус, али искрено многу се трудам да ме забавувам. Ако ви пренесувам лоша енергија или ако сеќате такво нешто... Миски на стомак, тоа сакав да ви кажам, ама се трудам максимално за да биде интересен овој влогмас, како и да е. Завршуваме тука за денеска, се надам дека уживавте во ова видео. Утре ќе гледате многу интересно видео. Ќе одиме кај еден многу силен дечко кој што заслужува многу. Му земавме и поклонче од Милт Хоум Стор. Така да, како закрие ново видео, ставете лайк, ставете subscribe, поддржете не во ово што го правиме, па и Марта го прави со мене, да не биде Марта, да се пропадам. И се гледам утре во ново видео, дечки. Чао.